Во организација на опозицијскиот совет се одржа средбата помеѓу Билал Касами од движењето Беса и Фадил Зендели од НДП. Според нив средбата е со цел да се урне оваа власт, која ја оценија како криминална. Тие велат дека ова е само чекор напред кон формирање на широк албански опозицијски блок. Аријани Тоджа истакна дека опозицијскиот совет е должен да формира една вистинска опозиција. Според него следува серија средби со другите албански опозицијски партии. Ова е иницијатива за да се расправа околу предизборниот период и за прашањата кои ги тангираат албанците, како и за начинот на организирање на вистинска опозиција во Македонија, која ќе се соочи со оваа власт на ВМРО, ДПМН и ДУИ. Фадил Зенели од редовите на НДП истакна дека единствениот пат за да се соочат со актуелната власт е обединувањето на албанските опозицијски партии. Ние и порано зборувавме со движењето Беса и другите партии околу идејата за унифицирање на албанскиот политички фактор, сметајќи ја идејата како предуслов за мобилизација на албанскиот електорат со цел да можеме да се соочиме со власта која е целосно криминална. Председател на движењето Беса Билал Касами нагласи дека за промена на власта потребна е широка соработка на албанскиот опозицијски блок. Јас верувам дека ова е добар почеток, почнувајќи заедно со НДП, оваа соработка да ја прошириме и со другите субјекти кои се заинтересирани албанците од Македонија да го отстранат ова зло кое е на власт. И двете партии се двоумаа кога Телевизија 21 ги праша за можноста за соработка со македонските опозицијски партии, велики дека за сега имаат план да соработуваат само со албанските опозицијски партии.